Подобрување на постоечките механизми за поголема вклученост на граѓаните во процесот на креирање на јавните политики на локално ниво, ким помогна да се реализираат проекти кои се приоритетни за самите жители. Фондацијата за развој на локалната заедница од Штип започна да го спроведува проектот за јакнување на партиципативната демократија, кој на општините ким даде конкретни предлози за поактивно учество на граѓаните во креирање и носење одлуки во локалната заедница. Насоките ќе произлезат од предлозите кои учесниците ќе ги предложа на работилниците со кои се опфатени сите плански региони. Во Штип, втора работилница, по правичните концепти кои што беа, кои што излегува од првата работилница, денес ги доработуваме и со цел да произлезат по-конкретни препорки кои што во понатамошниот период ќе ги доставиме до обшините по регионите. Значи, од секој работилница, од секој регион ќе произлезат специфични препораки согласно контекстот и се надеваме дека ќе имаме соработка со општините, дека барем дел од нив ќе ги применат, ќе ги имплементираат и дека и самите ќе се заангажираат повеќе за уклучувањето на граѓаните во одлучувањето и во спроведувањето на така наречени легитимни одлуки. Проектот за јакнување на партиципативната демократија е финансиски поддржан од Европската унија, а временската рамка за спроведување на проектот е 19 месеци.